комисия прави. Хайде, влеги тука. Седи тука. Ти, зашто? Абе, седи, зашто? За вакво нешто абсолютно нема потреба. И стајде, седи тука, не да затвориме вратата, ќе се изтири просторија, видимо. Ќе се изтири просторија, седи, ова, не да да направиме записник, то не. На шо личи то, море, ми пркаш тука света, ко, онако, седи, ајде, седи. Седи. Много ви убава тука. Седи, море, седи. Лъжица за чем? И... Слушай, лисици, а? Ам лисици, сигурно лисици. Слушай, со вие лисици не ги ловите лавовите, а? За лавовите имаме друго, имаме тигри, волки за лавовите. О, е за вака позитна баранија, како тебе. Слушай, зошто вака прави се? Може кажи ми ти сега, кај спиеш? Кај спиеш? Дома. Абе, сопчина шо имате на брачет гизда, знаеш, шуба и се замерак. Бамба дијала че ти го дај, така че ти го дај. Зош ми е сова, море, дома ти се смеам, че ти се легнам кај човек, не плачам ништо, зош ми е сова. О, бре, јас па дека Охрид тоа, ми останало тоа туристичка, она традиција шо имаме фамилијарно, чека да има. А, ти од Охрид тука си на служба се, а? Ајмо, од Охрид тоа шо? И ми најде сега ти мене со мене да се заебавеш тука. Ма како да ми се заебавам, види на што личиш. Пијан си тука, очи ме крвај, види го со подошњаци, труеш на алкохол, море. Слушай, господине, да не се вреќаме, молим те. Ти имаш клемпави уши, па ја не ти викам ништо. Што тоа се личи на вреди тука? Абе, кај го има тоа, 120 ми возиш по улица на тамо 60, кај се обедна, само 120, како не си пијан, 120 возиш? Па нормално нека се бода 120. Нормално, ако сум пијан, треба да стигам брзо, за да направам некоја бела по патот, да не глупост некоја направам. Многу ми ми е дипломатски ми го избегчили. Сега ќе видиме колку си пијан. Сега има да ти да... Кај то, дувалото. Ајде да дуваш. Шо? Да дуваш, да видиме колку си. Не дува? Не дува. Ако не дуваш, крв ќе ти стам, море. А? Ке ти стам крв одма, дигај тоа за рака вот, ајде. Не може бе крв ми се лоше, бе. Ем, дувај тога, шо ти одам нас. Дувај, море, ајде, треба да ме... Колку работа не чека, дувај тука, ајде, убо, убо, земи ваздух. Убо. Два и пол. Шо? Абе ти нормален ли си како возиш? Два и пол. Колку? Два и пол. Два и пол. Па шо не кажиш, бе, јас сум... Од шестом на работа, бе, шо седам тука, бутава ја. Абе, застани, море. Шо застани од шестни, ти ќе се седи? Абе, застани, море, застани, бе. Ја од шестна работа. Забрете го, бе, тамо, забрете го, ево, бе. Ова, бе, кај го има до нашиот психијатриска работа. Забрете го, бе, море. Ова му.